Со вашето доаѓање во Министерството за труд и социјална политика започната се спроведува во одреден инспекцијски надзор во центрите за социјални работи. Со каква состојба се соочувате на терен и кои се начините, механизмите со кои планирате да се соочите со состојбата која ще затекнавте во овие центри? Со цел да се утврдат одредени состојби во центрите за социјални работи низ Република Македонија и другите јавни установи кои што влегуваат под надзор во работењето на Министерството за труд и социјална политика, се формираше работна група и комисија која што треба да го направи воредниот инспекцијски надзор во делот на примена на одредбите од Законот за социјална заштита во делот на остварување на правата од социјална заштита за граѓаните на Република Македонија, бидејќи знаеме дека непосредни одлучувачи во однос на доделување на право од социјална заштита на граѓаните на Република Македонија имаат центрите за социјални работи, кои што одлучуваат во прв степен по барањата на граѓаните. Со текот на спроведувањето на воредниот инспекцијски надзор, кој што во дел е во прикрај, меѓутоа во одредени центри е се уште во тек, се утврди потребата и за дополнителен вореден инспекцијски надзор во однос на општата законитост во работењето на центрите за социјални работи и увид во комплетната документација која што е донесена од страна на директорот, меѓутоа и од страна на управниот одбор во центрите за социјални работи, со цел да се согледа усогласеноста на актите на центрите за социјални работи со законите и делот на исполнување на одлуките од управниот одбор како обврска на директорот, меѓутоа и отчетноста на директорот во предуправниот одбор во делот на материално-финансиското работење, што е обврска по закон, меѓутоа и севкупното работење на директорите. Во текот на овој вореден инспекцијски надзор по однос на овие две прашања, законитоста во работењето во делот на правата и услугите во социјална заштита и во делот на општата законитост на работењето, утврдивме неколку прашања кои што бараат итно и неодложно решавање, а тоа е во најголем дел не постапувањето во законски утврдениот рок од страна на центрите за социјални работи, потешкотиите во однос на утврдување на фактичката состојба на барателите на барателите на социјална помош, меѓутоа и се вкупното административно работење што бара одредени законски запазени рокови. Тоа е во најголем дел во делот на социјалната заштита и ако се сеќавате во јавноста, веќе изнесовме податоци дека на голем број корисници на социјална парична помош им е ускратено правото на социјална парична помош, односно им е укинато правото на социјална парична помош за 2014 во делот на примената на новите измени и дополни на правилникот со кој што се утврдуваат приходите на корисниците на социјалната парична помош. Во тој контекст забележавме ретроактивна примена на одредби од правилникот за утврдување на висина на приходи на корисници на социјална парична помош, што се применети ретроактивно, што е спротивно на членот 52 став 4 од Уставот на Република Македонија, каде што е забранета ретроактивната примена на прописите и законите, освен во случај кога тие се поволни за граѓаните. Во овој случај утврдивме дека таква ретроактивна примена има и врз основа на таа ретроактивна примена голем број на граѓани останале без правото на социјална парична помош и постојана парична помош по однос на таа примена и во контекст на тоа ние и денеска до основното јавно обвинителство поднесовме иницијатива за поведување на утврдување на кривична одговорност за сите инволвирани во случајот на ретроактивната примена, меѓутоа и во пречекорувањата на овластувањата во однос на давање на овластување на лице кое што е на пробна работа во Министерството за труд и социјална политика, а одлучувало во втор степен по жалби токму на овие корисници кои што изгубиле
одредено право од социјална заштита. Во таа насока сите овие прашања ги отвараат, ги стават, ги вадат на површина проблемите во центрите за социјални работи. Остануваме да ги видиме и останатите наоди кои што ќе дојдат и ќе бидат констатирани записнички, за да може да се пристапи кон отстранување на овие проблеми со кои што се соочуваат и центрите, меѓутоа и самото министерство во второстепеноста во постапувањето. За таа цел имавме и надзор по барање на министерот од управниот инспекторат со цел да се увидат одредени затекнати состојби по ова, да кажеме, пречекорено овластување на лицето на пробна работа во Министерството и министерот кој што спротивно на закон делегирало обврска за подпишување на акти од социјална заштита на лице кое што не е во полн работен однос во Република, во Министерството за труд и социјална политика. Освен овие прашања кои што тангираат права и обврски на граѓаните, а за кои што нотиравме дека повеќе од 26.000 граѓани како семејства останале без социјалната парична помош по однос на овие предходни укажувања, утврдивме и други неправилности во работењето на центрите за социјални работи, особено во делот на уредувањето на правата и обврските на директорите на центрите за социјални работи. Заклучивме дека ниту еден директор во Центарот за социјална работа низ Република Македонија, кој што се вкупно на број 30 плюс останатите установи кои што влегуваат под капата на Министерството за труд и социјална политика, го немаат исполнето својата законска обврска од Законот за социјална заштита да подпишат менеджерски договор со Министерот за труд и социјална политика. Во најголем број изборот на директори е направено во периодот октомври месец 2015 година. Решенијата за именување на директори и постапките за избор на директори траеле во текот втората половина на 2015 година. Изборот е направен во најголем број, за најголем број од нив 20-тина е направен во период октомври-ноември 2015 година, меѓутоа не се пристапило кон законски утврдената постапка во која што со избраниот директор министерот склучува менеджерски договор со кој што ќе се уредат правата и обврските на директорите кои што исполнуваат одредби од Законот за социјална заштита и останати подзаконски акти кои што влегуваат во доменот на нивното работење. За таа цел до сите директори да на центрите за социјални работи е пристапено кон испраќање на договор кој што е бил предходно утврден како текст, иако не се пристапило кон подпишување, со цел да се регулира нивната законска обврска да подпишат таков договор со министерот. За жал, морам да констатирам дека постојат два неуспешни обиди на овој министер да се состане на работен состанок со повиканите директори со цел разговор во делот на нивната законска обврска да подпишат менеджерски договор, меѓутоа со должно укажување дека таа обврска била пропуштена од страна на поранешниот министер за труд и социјална политика, сега дополнителен заменик министер Диме Спасов, со цел понатамошното работење на директорите да биде согласно закон и согласно преземените обврски кои што не излегуваат надвор од законски пропишаните обврски што имаат должност да ги почитуваат. Наидовме на неразбирливи објаснувања за причините зошто не се појавија два дена поред на закажаните состаноци, со наводен притисок од страна на министерот со такви кратки рокови свикување на состаноци и така натаму, за да потоа продолжат со некакви чудни образложенија на текстот на менеджерскиот договор, дека е доброволност, а не е законска обврска, дека
во облигација треба да се преговара, заборавајќи при тоа на обврската дека тоа е обврска што би пропуштиле да ја направат во октомври кога биле избрани. Меѓутоа, ние повторно за волја на вистината пристапуваме кон почитување на нашите законски обврски, да им го понудиме текстот и да видиме дали таа законска обврска ќе се исполни од нивна страна или не. Неисполнувањето на таа законска обврска го става под знак прашање понатамошното нивно функционирање во делот на контролата што ќе ја има министерот и министерството врз нивното работење, особено ако се земе во предвид дека одговорноста за работењето, освен пред управниот одбор на центрите за социјални работи, тие ја имаат и пред министерот. И ако се присетиме на сите укажувања кои што ги имаме од домашни и меѓународни релевантни организации по однос на изборниот процес и начинот на кој што делувале одредени раководители на центрите во периодот на избори по однос на одредени притисоци кон гласачите, тогаш одговорот на прашањето зошто и досега не се пристапило кон законски уредената обврска од 2013 година за склучување на менаџерски договор со директорите и министерот, тогаш, мислам, одговорот е јасен. Никому не му одговарало во период на избори да ја има обврската да почитува одредени преземени договори, обврски од договор, врз основа на чие неисполнување би можел и законски да одговара, меѓутоа и да биде разрешуван по тој однос. Намалувањето на невработеноста е еден од проектите, од најголемите проекти со што се што ги промовира владеачката коалиција. Зашто навистина се работи и што е тоа што придонесува за таа статистичка, за тоа статистичко намалување на невработеноста во Македонија? Многупати досега и стручната јавност и од позиција на опозиција и од позиција на академска и стручна јавност се спори процентот на невработени во Република Македонија, ако се имаат во предвид бројните фактори кои што влијат на фактичкото намалување на процентот на невработени, односно заведени или регистрирани невработени лица во Агенцијата за вработување во Република Македонија. Ако ги земеме наназад сите измени и дополни на законските обврски со кои што на регистрираните невработени лица им наметнуваа обврски за месечно пријавување, редовно пријавување во ден, час, како невработени за да можат да ги искористат правата од невработеност. Меѓутоа, ако ги имаме исто така во предвид и статистичките податоци кои што укажуваат на голем број, голема бројка на одселени лица од Република Македонија кои што никогаш не стигнале да се регистрираат во Агенцијата за вработување како невработени. Тука ги мислам пред се лицата кои што завршуваат средно образование и може би заради икс причини не се регистрираат во Агенцијата како невработени. Зборуваме исто така за оцелените од Република Македонија на кои што заради времето на отсутство по автоматизам и им престанува евидентирањето во Агенцијата за вработување. Тогаш се поставува прашањето дали овој процент од 25,5 кој што се вели дека е историски најниска стапка на невработеност во Република Македонија е реална, е реален процент, или пак се должи на неколку, да кажеме, административно-технички маневри кои што ја намалуваат драстично стапката на невработени лица во Агенцијата за вработување. И само колку за подсетување, и во Министерството за труд и социјална политика постојат голем број жалби кои што се нерешени или се во тек на решавање заради бришење од евиденција од Агенцијата за вработување. И тука има неколку основи. Едно е непријавувањето во Агенцијата во утврдениот рок за пријавување, меѓутоа, доколку центрите за социјални работи
го евидентираат лицето дека изгубило право на некое од правото на социјална заштита, по автоматизам се брише и од Агенцијата за вработување и обратно. Доколку се евидентира лицето кое што не вработено, не се евидентира во Агенцијата за вработување како невработено, а е регистрирано како корисник на некој од правата на социјална заштита, тогаш по автоматизам му престанува и правото кое што го користи од социјална заштита. Така што во тој дел има двојно прекинување на правата и од во делот на правата од невработеност, меѓутоа и во делот на социјалната заштита. Но имаме исто така голема дилема и во делот на бројките, особено ако се има во предвид дека Фондот за пензиско и инвалидско осигурување за 2014 година бројот на вработени изнесувал 536.191 вработен, додека Државниот завод за статистика избројал 696.000 вработени. Значи, станува збор за една бројка од 160.000 вработени, кој што се јавува како разлика помеѓу бројката што ја регистрира Државниот завод за статистика, кој што ја утврдува бројката на вработени врз основа на анкета, а не врз основа на реални показатели, додека пат Фондот за пензиско и инвалидско осигурување оваа бројка ја има регистрирано врз основа на плаќање на придонеси на работодавачите кои што вработуваат лица. И останува нејасно каде се губи таа бројка од 160.000 вработени за овој период, во период од една година, односно се поставува прашање дали за тие 160.000 разлика кое што се јавува во овие статистики се плаќаат придонеси во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување или не се плаќа. Освен тоа, слушаме бројни реклами во делот на проектот Македонија вработува, во кој што голем удел има програмата на UNDP и финансиската помош што ја добиваме од странските организации по однос на потикнување на вработување на младата популација. И она бројка со која што се излегува од Агенцијата за вработување за тоа колку фирми ја искористиле таа поволност, односно колку лица се вработени. Меѓутоа, располагаме и со друга статистика во која што се кажува дека субвенционираните вработувања од страна на владата на Република Македонија не така ажурно се почитуваат, односно постојат побарувања од фирми кои што бараат надомест на финансиските средства за субвенционирано вработување, што станало делот и владени програми, и владени мерки, меѓутоа не така ажурно се исполнуваат. Постојат исто така бројни представки кои што укажуваат и за непочитување на правото од работен однос и во делот на К-15, кој што беше многу актуелно деновиве, особено со крајот на фискалната година и обврската на работодавачите и во јавниот и во приватниот сектор да го исплаќаат К-15. Меѓутоа, постојат голем број представки во делот на немањето на здравствено осигурување за државни институции. Само за подсетување, Министерството за внатрешни работи два месеци поред нема во Фондот за здравствено осигурување, има проблем во регистрирањето на здравственото осигурување за нивните вработени. Тоа беше случај и со Министерството за труд и социјална политика. Се препишуваат тие грешки, за наводни технички грешки во евидентирањето, меѓутоа факт е дека за одредени вработени каска обврската за навремено уплаќање на средства за задолжително здравствено осигурување. Тоа го отвара прашањето и на дупката во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, што од година на година се зголемува и се доведуваме во состојба 50% од средствата за исплата на пензии да бидат дотација од буџетот на Република Македонија и станува збор за огромна сума, нешто поголема од 360 милиони евра, кои што
се префрла за да може да се годишно, за да може да се сервисираат и потребите за исплата на пензии во Република Македонија. И се сочивме со едно фрапантно сознание од Министерот за труд, за финансии, кога во пресрет на задолжувањето, кое што најде на вето од страна на дополнителниот заменик министер, да каже дека доколку Република Македонија не се задолжи со евро обврзницата и доколку нема заем, ќе се соочиме со неисплата на социјална помош, пензија и сите останати, да кажеме, расходи што произлегуваат во делот на услугите за завршена работа или од социјална заштита или од остварено право на пензија. Меѓутоа, поразителен е фактот дека министер за финансии признава дека од задолжувањето зависи редовната исплата на плати, пензии и социјална помош во Република Македонија. Со тоа, меѓу редови се чита дека министерот за финансии признава дека има сериозен дефицит кој што може да резултира и со банкрот на овие фондови, кои што во догледно време, доколку нема, не продолжи задолжувањето, ќе се најдат во крах и неможност да ги исплатат парите за пензии и социјална помош за граѓаните. Манипулациите со корисниците на социјална помош и со социјално ранливите категории генерално, според голем број на релевантни извештаи од меѓународни и национални институции, како што се извештаите на Цивил, покажуваат дека тие се насочени кон добивање на гласови на изборите. Во пресрет на изборите во април 2016 година, како вие како министер мислите да се справите, планирате да се справите со овој проблем? Ако ги земеме во предвид одговорите на претходните прашања кога зборував за уредување на правата и оврските помеѓу директорот и помеѓу министерот со менеджерски договор во кој што ќе се испочитуваат законските обврски и на министерот и на директорите во делот на нивните обврски кои што произлегуваат по закон, не може да не го, да не ја нотираме и обврската на директорите соодветно да се грижат за личните податоци на корисниците на социјална помош, односно соодветно да управуваат со информациите со кои што располагаат центрите, а содржат информации за социоекономската состојба на граѓаните и корисниците на права од социјална заштита и нивна можна злоупотреба, односно забрана за било каква злоупотреба за други цели кои што не се во цел на остварување на нивните права од социјална заштита. Како што кажавте, бројни извештаи нотираат одредени злоупотреби од страна на одговорни лица во центрите за социјални работи, особено во делот на изборите, кога е евидентирано дека со списокот се оди од корисник до корисник и се запретува со одредено укинување на право на социјална помош, само доколку не се испочитува волјата да се даде гласот за владеачката партија. Во таа насока и во овој период кој што следува, примарен фокус е одстранување на секаква злоупотреба во тој дел, односно повикување на одговорност на секој кој што ќе пристапи кон злоупотреба на овие податоци, кој што се исклучиво за остварување на правата на граѓаните. Секоја злоупотреба на личните податоци, на корисниците на социјална помош, во овој период, особено во времето на избори, со цел изнудување на глас за избори или со цел заплашување на корисниците, ќе биде строго санкционирано. Меѓу другото, овие обврски и казни и запретените казни за ваквите злоупотреби ги има веќе во изборниот законник и за тоа се одговара и кривично со казна затвор. Во таа насока, наша грижа во овој период ќе биде примарно фокусот кон заштитата на корисниците на социјална помош од страна на Министерството со должно нотирање на секој корисник на социјална помош кој што ќе му биде запретено или оневозможено користењето на правото од социјална заштита само затоа што нема да удоволи на некој барања на службеник од центрите или од Министерството за труд и социјална политика, ќе биде строго санкционирано. И затоа
Во таа насока ги повикуваме сите корисници на социјална помош да пријавуваат секаква закана или било каква нелагодна состојба во кој што ќе се најдат од страна на службено лице со цел некаква друга услуга, а не во однос на она што е потребно за остварување на правата. Во таа насока, она што, за кое што укажувавме долги години наназад, сега имаме прилика да го имаме под контрола. Колку ќе го имаме под контрола, повторно зависи и од сваќањето на законските обврски од страна на директорите кои што управуваат со центрите за социјална работа, меѓутоа ќе бидеме бескомпромисни во делот на непочитувањето на законските обврски по однос на оваа заштита за која што зборував. Со директорот на Меѓународната организација за труд на Централна и Источна Европа Антонио Грациозија представивте кампањата за мирно решавање на работните спорови, кои се причините за спроведување на ова кампања и кои се очекуваните ефекти? Меѓународната организација на трудот има своја канцеларија во Министерството за труд и социјална политика и во тек се спроведување на повеќе од два проекти во рамките на Министерството, а се однесуваат на унапредување на работничките права, односно советодавно укажување на обврските на Република Македонија да ги испочитува 66-те конвенции кои што имаат одредби кои што ги регулираат правата од работен однос за вработените, меѓутоа и проекти кои што се однесуваат на унапредување на трипартитниот договор, колективен договор, односно унапредување на механизмите преку кои што работодавачите, работниците и оние кои што имаат обврска да ја контролираат, да го контролираат договарањето, да обезбеда соодветни услови во кои што ќе се испочитуваат законските обврски за почитување на договореното во колективните договори, меѓутоа и унапредување на тој социјален диалог со вклучување на сите засегнати страни во колективното договарање. Не само на репрезентативните синдикални организации, туку и на сите останати кои што имаат што да додадат во делот на унапредување на работничките права. Во како обврска од Законот за работните односи произлегува и медиаторното или посредничкото решавање на работните спорови, што представува еден механизам кој што беше промовиран на крајот на ноември со цел да може да се промовира тој механизам како еден од можностите кои што можат да бидат искористени и од страна на работникот и од страна на работодавачот, доколку настане одреден спор помеѓу нив. За таа цел, во рамките на Министерството постои комисија која што е задолжена за лиценцирање на медиаторите, кои што ќе бидат, кои што се веќе обучени, одстручени во делот на медиаторното решавање на работните спорови. 16 медиатори се моментално лиценцирани во Министерството за труд и социјална политика и со пријава од страна на работникот или работодавачот до Министерството за труд и социјална политика се покренува механизмот за искористување на медиаторите во решавањето на споровите од работен однос. Во таа насока има и неколку укажувања кои што се дел од акциониот план за унапредување на колективното договарање, препораки од Меѓународната организација за трудот, што се однесуваат пред се во делот на сугестии за измени и дополни на Законот за работните односи, меѓутоа и укажуваат на обврската многу повеќе кога ќе се пристапува кон промена на работното законодавство, да следи одобрувањето на тие измени од Економско-социјалниот совет, со кој што председава Министерот за труд и социјална политика, а кој што во изминативе години малку се користел за консултација, особено кога станува збор за некои крупни измени во работното законодавство, што ги тангираат правата на вработените.
Во контекст на работничките права во земјата, дали колку имате услови да подобрите состојбата во овој сектор и како планирате тоа да го направите? Последниве години свесни сме за континуирани измени во Законот за работните односи, меѓутоа и на други поврзани закони кои што тангираат работни односи и се однесуваат на правата на вработените. Во таа насока бројни се и забелешките за нефункционални одредби од Законот за работните односи во однос на можноста вработените да, пример, да го докажат случајот на мобинг или да ја докажат дискриминацијата во делот на работните односи. Така што во тие, во овие два сегменти особено изразена потребата на дополнително зајакнување на законските одредби со тоа што на вработените ќе им се даде поголемо право во однос на можноста да пристапат кон докажување на мобингот, меѓутоа и од друга страна и обврската на работодавачот да се воздржи од секако вид на притисок што ќе биде нотирано страна на работникот како некакво кршење на правата од работен однос. Во делот на недискриминацијата тука е потребна меѓуресорска соработка. Имаме многу голем број на представки и поплаки од страна и на Народниот правобранител, кој што ни препраќа одредени представки кои што се однесуваат на правата од работен однос во делот на трудот, кон кој што треба да пристапиме. Бројни се представките кои што доаѓаат и од синдикални организации, невладин сектор, кои што укажуваат на непочитување на Законот за работните односи и во делот на минимална плата, и во делот на услови на пристојна работа, и во делот на средства за работа. Сето тоа бара една координирана активност помеѓу сите надзорни и контролни органи кои што имаат обврска да ја следат имплементацијата на одредбите од тие закони, да ја видат какво е исполнувањето на обврските на работодавачот и во делот на навремена исплата на плата, и во делот на минималната плата, и во делот на работното време и прекувремената работа. Сето тоа бара многу голем труд кој што ќе ги доведе работните односи на едно ниво за кое што сите посакуваме да го видиме. Тоа е дел од програмата на Социјалдемократскиот сојуз што ќе биде имплементирана после победата од април 2015 и 16 година.